Тетовци повторно се без вода за пиење веќе неколку дена. Дефект на водоводната мрежа драстично го намали протокот во градските резервоари. Јавното комунално претпријатие воведе седумчасовни рестрикции во два наврати, и тоа од 1 до 5 часот во текот на ноќта и од 13 до 16 преку денот. Оттаму велат дека овој потек е со цел еднакво опслужување во критичните делови на градот, но дел од граѓаните се жалат дека речиси по цел ден немаат вода. Три дена капка вода нема. Дали може ова да се дешава у 21. век, мене не ми е јасно. Вчера Свети Никола, слава ни ми било и на свите голем празник, цел ден вода сме немале. Гости чекаме, вода немаме. А треба да се реши овој проблем, да. Ова почесто се случува. Ми е полнимо резерва да имамо и за така. Па се снаоѓам со шишиња, полниме од надвор и ЈКП Тетово дефектот на водоводната мрежа Лешница го детектирала минатиот четврток на место викано Студена река. Во текот на викендот била направена патека за достава на опрема која била однесена денес и се очекува поправката да се изврши во наредните два дена. Раководителот на Водовод и канализација Љулзим Шакири вели дека овој водоснабдителен систем е ризичен бидејќи поминува низ тешко достапни предели. Не се работи само за проблем во една локација, туку целосно целиот систем е ризичен во секој момент. Значи, ако речеме дека во оваа локација немаме ризик, ја искрено ви кажувам, после ова што ни се случи во овој предел овдека, ја ќе речам дека целиот водоснабдителен систем Лешнички до филтер станица е во ризик за да не направи тоа што ни го прави сега. Токму на Лешничкиот водоснабдителен систем оваа година имаше неколку сериозни дефекти, поради кои градот со денови имаше намален доток на вода за пиење и рестрикции. Дали сегашната локална власт има планови за долгорочно решение на овој проблем, одговор не добивме.